Пакети со основни прехрамбени продукти и средства за лична хигиена ќе стигнат до 60-тина социјално загрозени семејства. Ова е прва хуманитарна активност на новоформираната Елеуса фондација. Оттаму велат дека иницијативата на група православни верници од Струмичката епархија е само формализирање на долгогодишната пракса на добротворна дејност. Милоста и љубовта кон луѓето што страдаат не е нешто ново. Тоа е познато од апостолски времиња. Наше е само да продолжиме, велат од фондацијата. Кога ќе размислите, нели, ова не е ништо ново, бидејќи љубовта и милоста кон луѓето што страдаат е позната уште од апостолските времиња, од времињата во кои живееле нашите свети отци, така што оваа фондација е еден вид продолжување на традицијата и обид барем малку да им го олесниме животот на оние на кои им е најпотребна нашата помош во овие исклучително тешки времиња. Божик и божикните празници ги одбравме за промоција на нашата фондација Елеуса, токму поради Христовото раѓање, оти самото по себе Христовото раѓање или раѓањето на Богочовекот Христос го означи раѓањето на новата надеж и на најголемата љубов во светот. Светите апостоли овој ден го одредиле како прв празник меѓу празниците, оти времето кое му претходни на Рождеството Христово било исполнето со длабоко чувство на едно безгранично зло. Светот пред Христовото раѓање наликувал на добро изорана нива, подготвена да го прими семето на вечниот живот на челото на идниот век. Во првата мисија на помош им биле парохиските свештеници на Струмичката православна епархија, но нивните идни активности нема да бидат регионално ограничени. Тоа се околу 60-тина семејства кои живеат на ниво на нашата Струмичка епархија, но нашата цел не е да се ограничиме само на нашата епархија, туку да ги прошириме нашите дејствувања, значи, во други делови на нашата држава. Списоците, имињата на овие семејства, на овие 60-тина семејства, ги добивме со помош на парохиските свештеници, кои сигурно најдобро си ја познаваат својата паства и знаат на кого најповеќе му е потребна помош во овие моменти. И не само што ни ги дадоа тие списоци на семејства кои што им е потребна помош, туку самите свештеници понудија своја помош во спремањето и разнесувањето на овие пакети кои што треба да се достават до семејствата. Од Елеуса фондацијата ги повикуваат сите граѓани кои сакаат да помогнат и да се вклучат во добротворната мисија да се обратат на мејл eleusafondacija@gmail.com или на страните на социјалните медиуми.